Дочеците на нова година дефинитивно се селат во странство. Причина за ова е малиот интерес за традиционалниот дочек, а оттука и неисплатливоста за голем број реномирани ресторани од регионот. Оттука повеќе работа сега има за туристичките агенции. Поред во споменатата година, оваа година побарувачката за странство за нова година е поголема. Најпобарувани се Сараево, Атина, Букурешт, во склоп се тука и Будва, заедно со Паралија и Метеори, Софија исто така и Белград. Големиот интерес за нова година да се помине границата во случајов потврдува дека парите не се во прашање, туку нешто друго. Треба некој да организира за да биде интересно за младите, а не да одат на страна. Да ти кажам, мртвило за нова година. И на мене никаде не мислам. Не е многу поевтино, але тука е подобро, сигурно. Сигурно. Јас лани беше во Бугарија, многу убаво се помина. Понудата во странските центри, мислам метрополи, главни градови, туристички атракции е доста поголема, поопширна полога. Но за колку пари на пристојно место може да се дочека нова година во нашето блиско соседство? Нямаме свободни места за нова година. 200 лева, но няма свободни места. Во крајна мерка, иако може би цените се идентични, граѓаните сакаат промени кои голем број од нашите гостители не ги нудат. Како и претходните 10 години, и оваа година граѓаните се одлучуваат за востранство да ја дочекат новата година, бидејќи ги привлекуваат големите музички имиња кои се излагаат на плоштад. Има и други дополнителни индивидуални прошетки. Иако трендот на бегство од домашните дочеци и празнични прослави не е од сега, оваа година веројатно е година кога домашните угостители конечно го признаа поразот. Како ќе го компензираат изгубениот пазар, веројатно ќе размислуваат за време на празниците.